Македонија пузлево, што го велиме. Македонија не е во агонична состојба. Може се каже сега од оваа перспектива дека замисла не во НАТО. На страна кога ставам преспански. Мислам тоа е клучен дел од НАТО се разбира. Не е во агонична состојба, геополитички не е така неважна. Ќе се осудам да кажам дека моментално Македонија е поважна геополитички од не знам, Португалија, Шпанија да речеме. Членки на НАТО и Европска унија. Поважна, значи не е за подценување. Апсолутно. Во таа смисла ЕУ не е безбедносно прашање. Нашите политички елити од оваа власт, претходно Никола Димитров и другите, цело време се побидуваа да протуркаат дека ЕУ е безбедносно прашање. И колку мјавчеа, ќе го кажам грубо тој збор пред европските бюрократи, приметена е пошто е безбедносно прашање, не е безбедносно прашање. Како што гледаме, НАТО е безбедносно прашање. ЕУ е прашање на стандарди, многу важни клучни реформи и така натаму, но таа магла ние мора да тргнеме веќе ако не може сега да го направиме тоа ишего или ако едноставно не сме посакувани. Па гледате го вие Шарл Мишел, претседател на Европскиот совет пред некој ден даде изјава од Тирана, каде што јас имам запишано, не ќе да ја прочитам. Катастрофално. Пазете го само ќе ви кажам дали разбирате нешто. Направивте се што е можно за да ги надминете предизвиците. Од друга страна важно е да не се чека конечната одлука. Една идеја асоциативни членки, тоа е грубо приближен пристап за потребните формати што ќе ги имаме за да се познаваме подобро еден со друг, да сме конкретни и оперативни. Меѓу редови кажано ништо. Ништо не значи. Не, многу убаво кажано. Тоест ова речење значи цело време во ходникот. Така е. Да, асоциативна членка што и за жал ниту ние нити Албанија адекватно третиравме таква изјава. Е сега јас уште една апропо асоциативна членка, апропо овие идеи кои што се матни, не ги знаеме какви се геополитичка зеница, политичка зеница. Мислам дека нашата еманципирана позиција може да дури еманципирана со однесува кон тие работи. Што ни нудите? Па геополитичка заедница. Што значи тоа? Па фондови малце повеќе, стандарди можда повеќе, безбедност. Оке. Open Balkan. Јас сум скептичен во овој формат на Open Balkan. Од секој сум скептичен. Но знаете како го слушам и звучи се, најдобри пријатели сме албанците и македонците. Што ни нудите Open Balkan? Да можеме со лични карти да поминуваме и уште не знам, дипломите да се нотифицираат. Дај, дајте го и тоа. Немаме проблем, ние тоа да го прихватиме како тако. Да, но...